убаво предавање на колешката Нада Јурукова, која зборуваше за една прекрасна тема со која ние сите се гордееме, бидејќи на Европа и дадовме нова цивилизација преку мисијата на браќата Кирил и Методи. Јас треба да зборувам за најболното прашање во нашата македонска историја, драги браќа и сестри. Не корна, не асимилира, не уништува. Век и пол барат да го решат македонското прашање, а не признаваат македонци. Толку пари, толку насилство, толку средства, толку дипломатски уигри, само да докажат дека не постојат македонци, а постои македонско прашање. И токму јас треба да зборувам, барем накусо така ме замоли господинот Ташко Јовановски, за ова болно прашање за граѓанската војна во Грција, која представува една од најкрвавите, најболните и најтешките епизоди во современата македонска историја. Значи, и денеска балканските војни не завршиле. Прв грчка нога ја освои Македонија токму со балканските војни, и после Буковешкиот и после Версајскиот договор 1919. И реши систематски, со насилство, со истрелување, со еден смислена геноцидна политика да ги исели македонците и да го промени етничкиот состав на Егејска Македонија, јас како што се вика на нашата Јужна Македонија. Значи, тоа беше една страшна епизода која започна прво со балканските војни и Првата светска војна, во кој период беа иселени 50.000 македонци. Да не зборувам дека во тој период 50.000 деца умре од тифус и од глад во Македонија. Значи, тоа е друга бројка, зборувам за бројка кои се иселија 50.000. Понатаму, за време на Грчко-турскиот договор 1923 година, грците населуваат 640.000 доселеници со недефиниран етнички предзнак, кобајаки како грци, но тие дојдоа ги колонизираа местата каде што живеа македонци, постепено навлегувајќи во нивните имоти, во нивните авли, со насилство, терајќи ги во нов екзодус, во ново иселување. Понатаму во периодот 1920 до 1928 година се иселија 40.000 македонци, а претходно со овој договор кој го спомнав со Турција и Грција, уште 40.000 исламизирани македонци се иселуваат од Грција. Значи, тоа е масовен екзодус кој го доживува македонскиот народ. Но, тој екзодус кој трае, значи, од балканските војни се до 40-та година, е помал отколку екзодусот кој се случил за време на Грчката граѓанска војна, кога имаме бројка од 80.000, се кажувам, а таа е уште, ако се додадат и разделените деца, уште поголема, 20.000 жртви од граѓанската војна и 60.000 раселени. Значи, тоа се монструозни илјадници, индивидуални драми на различни семејства, разделени меѓу себе, меѓу балканските граници, но и сврснати во целиот свет, растурени семејства кои некои до ден денеска не можат да се соберат, кои изгубиле својата близкост заради далечините и заради одделеноста на тие семејни гнезда, но исто така тие луѓе се граѓани од трет ред во демократска Европа, бидејќи се уште не можат да дојдат да ги користат имотите кои им беа насилно одземени со варварските грчки закони после Грчката граѓанска војна, во кои беа конфискувани, национализирани, земани тие имоти, 60 километри од границата мораше да се создади сигурносен појас, бидејќи македонците ги сметаат за несигурен етнички елемент за грците да го постават своје целосно владење. По целата ова граѓанска крвава војна, може би една од најтажните епизоди за мене како историчар е преселбата, односно евакуацијата, вика деца бегалци, децата не биле бегалци, однесените деца од родните огради, одделени од мајчината града, значи тргнати од своето семејно гнездо и одведени на различни страни, значи брат со брат, сестра со сестра, разделени, поднесени, да не може да се видат и повторно се создадат. Тоа е една најболните трагедии за мене од целата ова историја.
болно македонско прашање на Балканот, кој се уште не е решено и сакат преку Преспанскиот договор, преку сите овие притисоци кои ни ги прават варварите, сакам да кажам политичките варвари од Грција, тоа не почне во 21. век да се негира целен народ, да му се одзема неговата историја, име, идентитет, така натаму. Нешто кое непомирливо би требало да биде во една нова цивилизација која ќе треба да ја градиме. Значи, тие се иселени деца од кои има живи уште потомци или има потомци од тие иселени деца, 20 околу 28, некој до 30, некој до 27, таа бројка различно варира, значи една волна наша македонска историја. Децата ги евакуирали за воените настани. Јужна Македонија, односно Егејскиот дел од Македонија беше базата на таа грчка граѓанска војна, која грците ја водеа од идеолошки причини, а македонците ја водеа за своите национални права, да имат свој јазик, право да зборуваат на свој јазик, да имаат своји школи, писмо и така натаму, да бидат признаени како национална посебност во таа варварска Грција. Значи, тоа беше целта на македонците, кои се вклучија масовно во редовите на грчката армија, бидејќи односно во демократската армија на Грција, која прифатија политиката на комунистичката партија на Грција, бидејќи таа им ветуваше национални права. Тоа беше основниот мотив на македонците кои влегоа во таа граѓанска војна. А западните сили, Велика Британија и Соединетите американски држави, тоа малцинство кое се бореше за елементарни национални права, го прогласија за комунистичко малцинство кое треба да биде уништено и дека треба тие да бидат брана на ширењето на комунизмот. И првите напал бомби беа фрлени на македонските села, наводно за одбрана од ширењето на комунизмот. Таа беше таа голема македонска трагедија и македонска голгота. Да не зборуваме за депресивната политика на грчките, ајде фашистички, да не ги наречам десни, конзервативни сили, фашистички, значи кои зема да ги преселуваат населението од Егејска Македонија, од селата во градовите, бидејќи македонското село во Егејска Македонија беше базата од која се регрутира војниците за демократската армија на Грција. Значи, кога ќе се погледни, македонците беа изложени на изнасилување. Само Катраница да ја земеме, Катраните таква една епизода која се случувала во крајот на Втората светска војна и многу примери, многу села, каде жените комплетно се запалени во една шлема, се читала документи, мајката го раѓа детето, па доаѓа и ја распарува утробата и детето пренесе го сечи. Тоа се страшни работи, тоа може само монструми да ги прават. И јас кога денес се гледам, грчките политичари даваат интервју така натаму, не можам да сватам да ми постои толку нешто монструозно како што се случувало на нас македонците за време на ова страшна историска епизода која не би сакала никога да се повтори. И што е најстрашно, крајот на грчката граѓанска војна 49-та, не се води 40-та, но јас зборувам целиот период на антифашистичката борба од 41-та до 45-та, па потоа од 46-та до 49-та година, кога македонците масовно се вклучија и во антифашистичките одреди со своите национални организации, македонскиот фронт, жените, младината и така натаму, масовно се вклучија организации внатре во тоа борба. Значи, 49-та година, тој пораз на демократските сили, на демократската армија кореспондираше со судрот на информбирото и судрот Тито Стари. Грчката комунистичка партија, како просоветска партија, застана зад страната на царите на Советскиот сојуз. Тогаш, сите македонски функционери од редовите на ДАК, во комунистичката партија на Грција и така натаму, беа прогласени за Титови агенти, за империалистички шпиони кои заедно со Соединетите американски држави и Велика Британија, односно со западните сили, придонесли за поразот на ДАК. Особено Тито беше ставен како империалистички шпион кој помогнал за поразот на демократската армија на Грција. Но, од друга страна, Југославија со блокадата од сите источни земји, притисната, моли, бара помош од Запад. Тогаш Тито, доаѓа Меклин, неговиот пријател во Белград, и му кажа: ти можеш да ја затвориш границата. И во јули 49-та година Тито ја затвора границата
Во безизгледно се наоѓа бројни македонски учесници во редовите на демократската армија, многу бегалци кои бега од ножот воли боси на грчките шовинисти, тие колони преминуваат из Албанија. Што се случи во Албанија? Исто така им веројде се приклонува кон Советскиот сојуз. Македонците се и за нив непријатели, бидејќи македонската држава се наоѓа во рамките на Југославија. Тогаш последните колони, кои после јули 49 година поминуваат из просторите на Албанија. Македонците во Албанија изплашени, само подоши секаде, агенти насигурили од сите страни. Не можеле меѓу себе да си се поздрават семејствата. 23 година разделени со границата, кога се менува границата. Бегалците од Егејска Македонија ги молеле, барем да им дадат од покушнината што ја носеле, нешто, да згрижат некој од болните, од старите, така натаму. Штама, никој не смел да излезе од свој дом, овде кај македонците во Албанија, бидејќи им претело логори и изтермирање и смрт. Тоа е таа голема македонска голгота која се случила после грчката граѓанска војна. За жал, војната не е завршена. Се уште балканските војни траат, се уште сојузниците од предбалканските војни сакаат да ја дораспатат Македонија. Односно, ни го земаат името, ни го земаат идентитетот, ни ја земаат историјата, бидејќи на тој начин мора да си ги оправдаат власторствата на македонците и владењето на територијата на Македонија. Но ние македонците сме жилави. Ете, јас имам некој коренче таму од Костур, семејството од мајка од Костур дошло од Корча, од Корча дошло во Велгошти и во Охрид. Значи, сите имаме некоја таква одисеја на нашите семејства, нашите корени се секаде овде на Балканот. Македонија не може да биде уништена. Ние сме раселени можеби по целиот свет, сме распарчени овде на Балканот. Пробат уште да не уништат до крај, но сепак не знам дека со нашата љубов, со нашето творештво, ние создаваме една голема духовна татковина, која не може да биде поништена од ниеден непријател. Таа духовна татковина ни е во срцето на сите меридијани каде